Според истражувањето на Македонскиот центар за меѓународна соработка во врска со епидемијата на морбили, за тоа колку се важни вакцините кои се применуваат во земјава, за големо мнозинство од граѓаните, односно 89,7 одсто, целосно или донекаде се важни вообичаените вакцини што се применуваат во земјава. Висок е процентот, односно 86,3 одсто, на оние кои сметаат дека целосно или донекаде е важно родителите да ги вакцинираат децата. Околу 69 одсто од граѓаните се загрижени дека може да избие епидемија не само на сипаници, туку и на други заразни болести. Речиси две третини, 59,2 одсто, целосно или делумно се согласуваат со привремената мерка на Министерството за здравство за забрана на прием на деца што немаат примено МРП вакцина во градинките, соопшти МЦМС. Големо мнозинство од граѓаните, дури 69,7 одсто, како што покажува анкетата, целосно или донекаде се загрижени за несаканите дејства од вакцините, но 86,6 одсто рекле дека немаат искуство со некој што имал несакана реакција на вакцина. Такво искуство имале 8,0 одсто од испитаниците. Прашани за тоа дали веруваат дека постои поврзаност помеѓу вакцините и аутизмот, 9,8 одсто целосно се согласуваат, а 16,7 одсто воопшто не се согласуваат. Вкупно 71,9 одсто од испитаниците целосно или донекаде се согласуваат дека доколку некое дете не е вакцинирано, други деца се изложуваат на ризик од болест. Повеќе од половина од граѓаните или 54,6 одсто сметаат дека со одлуката на родителите да не ги вакцинираат децата, тие ги изложуваат на ризик и децата и целото општество, додека една третина, 33,1 одсто, сметаат дека родителите треба да имаат право да одлучат дали нивните деца ќе се вакцинираат или не.